Турскиот наркобос Седат Пекер бил гостин во домот на македонскиот премиер Зоран Заев. Ова го тврди контроверзниот бизнисмен кој во Македонија има лични документи со туѓо име, односно се вика Джадим Адемовски. Во видеопораката во која се пресметува со турските власти, кои го гонат за низа тешки кривични дела, вели дека лично го познава премиерот на Македонија, а со Веселтон кажува дека му били на гости. Потенцира дека не бил протеран од Македонија како персона нон грата, туку бил депортиран бидејќи го пречекорил рокот за престој во државата. Ya biz 3 gün bize ihlali yaptık diye biz Sedat Peker'i o ülkenin başbakanını tanıyorum ya. Evinde misafiri oldum Makedonya'nın. Diğer parti liderlerinin hepsini tanıyor. Ya ben 3 gün ihlalden dolayı deport aldım onu kaldıramıyorum. Откако беше откриена аферата мафија, на социјалните мрежи се појавија голем број фотографии и видеа каде се гледа Пекер на средби со лицето од владачката партија, но и со коалициони партнери на СДСМ. Контра тврдењето на турскиот наркобос дека бил дури гостинка и Заев, премиерот пред еден месец оправдувајќи ги средбите на неговите со партијци и коалициони партнери, не ни спомена дека се познава со Седат Пекер. Абсолютно никој не можел да знае дали некој е осумничен за нешто, дали некој позадински работел на некакви нелегални пасоши или слично, и апсолутно не гледам никаква вина во тоа. Јас сум запознаен, дури и кој од колегите, од партнерите партии, имале средба на негово барање, низ чаршијата и на други места, но апсолутно не може да кажат никој дека некој има вина поради тоа, заради тоа што нормално кога некој ќе побара средба е некој да закаже средбата. Во јавност има големи сомнежи дека во аферата мафија се вклучени лица од врвот на власта, сомнежи кои сигурно ќе станат уште поголеми после најновите случувања, но засега задавањето на 215 пасоши со туѓи имиња на светски криминалци и наркобосови одговараат само обични службеници од МВР. Седум досега признаа вина, а беа казнети на затворски казни помали од 3 години, како една условна.